денеска гостин во вестите на канал 5 Александар Поповски, организаторот на првиот Балкан Байк фестивал, кој се уште трае. Веќе е при крајот последната трка, односно надпреварувањето во BMX во Скопскиот скейт парк покрај кејот на реката Вардар. Александар, вие сте организатор на овој прв Балкан Байк фестивал. Што све опфаќаше овој фестивал изминатиот викенд? Фестивалот беше отворен во петок од вечерта и траеше три дена до денеска. Содржеше повеќе настани. Отворањето го отвори англиската акробатска група Savage Skills, кој дојде во екипа од четворица. Изведува одлични акробаци со точаците на градскиот плоштад, каде што покрај нив беа и околу 17 штанда од сите спортски продавници во Скопје и во Македонија. Настанот беше одличен, заврши вечерта околу 12 часот. Во сабота утрото во 8 часот започна рекреативниот маратон, кој почна од центарот на Скопје со придружба на полицијата, беше испратен до падините на Водно, каде потоа кон Нерези и продолжи кон врвот на Водно. Двата маратона кои што беа одржани во саботата Сабајлето беа од 16 км и 32 км, каде што големиот маратон беше во висинска надморска висина, разлика од 1600 метри искачување. Во саботата по плането требаше се одржат повеќе други активности, меѓутоа поради временските услови беа одложени за денеска недела, каде што утрово на градскиот скейт парк, новиот кој што се отвори покрај кејот на Вардар, англиските гости одржа курс за дечиња до 12 години и една кратка трка, спора и брза за дечињата, каде што им беа врачени награди исто така. Потоа во 11 часот започна главната трка на врвот на Водно, каде што настапува отприлика околу 10 репрезентации национални од целиот Балкан. Околу 100 такмичари дојдоа, 150 гости пропратни со нив и надпреварот потоа продолжи со главното надпреварување во 1 часот, кое што помина во најдобар ред и одлично помина, публиката се забуваше и беше се во ред. Потоа во исто време, за време на одржувањето тој настан, во 2 часот, настанот кој ше бе одложен од саботата вечерта, започна настанот во BMX над преварувањето, каде што се појави околу 50 на такмичари во BMX, 25 од Македонија, 10 од Бугарија, 5 од Србија и 4 од Хрватска. Настанот беше пропратен одлично со околу 300 до 400 луѓе публика, имаше джампови на ербек, имаше многу други атрактивности. Исто така тука на самиот настан и англиската група Savage Skills од Лондон исто така ги презентира нивните вештини на новиот скейт парк. Овој фестивал е одлична можност за странците да се запознаат со убавините на Скопје. Рековме, трката се одржи, Рицкопланинската трка се одржи на Водно. Какви се впечатоците на странските гости и надпреварувачи од овој фестивал? Па искрено можам да кажам без премногу величење дека сите странски гости беа премногу изненадени од целиот настан. Пред се они очекува една обична трка која што ќе дојдат, ќе се надпреваруваат и ќе се отидат. Меѓутоа не очекува во секој случај вакво нешто. Ова е само прв ваков фестивал. Дали планирате и во иднина да продолжи традиционално да се одржува Балкан Байк фестивал? По овој настан е нешто налик на многуте настани што се случуваат ширум Европа и пред се тие настани се прават за регионално да сите луѓе доаѓаат на тој настан и да се дружат и да забавуваат ни за еден вид на спорт и рекреација. Се надеваме дека овој настан ќе биде и следната година, на годината наредна, со тоа што знаеме дека имавме доста можности за поправување, за подобрување, така да верувам дека секоја година ќе биде да се подобри и подобри.